Почитувани, ова е стартот на уште една нова телма амбуланта. Зошто бубрезите откажуваат? Има ли одредени карактеристични симптоми што укажуваат дека е намалена функцијата на овие органи? Дали диализата може во сосема да ја замени функцијата на бубрегот? Во кој случај се смета дека трансплантацијата на овој орган е најдоброто решение за пациентот? Професор доктор Сашо Дохчев, уролог-хирург, директор на Универзитетската клиника за урологија, е гостин во студиото на Телма. Разговорот ќе го проследите по рекламниот блок. Останете на Телма. За трансплантацијата на бубрек во денешната Телма амбуланта разговараме со професор доктор Сашо Дохчев, уролог-хирург, директор на Универзитетската клиника за урологија. Професоре, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Благодарам на поканата. Се надевам дека ќе објасниме убаво што значи трансплантацијата и од какво значење за сите граѓани што има потреба тоа. На клиниката за урологија наскоро ќе биде извршена 500-та трансплантација. Така е, наскоро, да. Кога беше извршена првата? Првата беше извршена 1977 година од тогашниот директор на клиниката, доктор Иван Влашки, и се смета дека сме меѓу првите неколку републики во тогашна Југославија, да кажем, во бивша Југославија, во кои се за прв пат извршена трансплантација на бубрек. Прво е во Хрватска, во Риека, во Србија, и ние сме на трето место веројатно кога направена првата трансплантација. Тоа е во соработка со тогашниот Риека, беше еден од главните центри за трансплантација во тоа време, и во соработка со професор Францисковиќ од Риека е направена првата кај нас, во соработка нормално со директорот на клиниката тогаш. Тоа е, да кажам, еден пионерски период кој трае малце подолго време. До 95-та година нема многу голем број на трансплантација, меѓутоа е многу значаен. Затоа што се воведе една нова метода која спасува од она тешка постапка на диализа. Не е потребно јас да објаснам, тоа можете да ги прашате за жал пациентите кои се на диализа, да видите колку е тоа тешко. Со неколку часов на диализа, секој втори, трети ден да видите вржани за машината, па да можете да замислите колку тежина им представува. Меѓутоа и тоа е постапка која спасува живот. Се дур не се создадат можности за да направиме трансплантација. И затоа е битен тој период, затоа што иако не се голем број, реков, направени 35 трансплантации се вкупно направени до 95-та година. И битно е што ние на некој начин сме предвесник на, зборам за тогашна Југославија, предвесник на Евротрансплант. Тоа е организација која вклучува повеќе држави од Европа, кои соработуваат на полето на трансплантацијата во смисла на размена на органи. Ние во тој период, јас тогаш бев млад доктор и бев вклучен во тимот за трансплантација до 90-та година, од 88 до 90, значи 2-3 години бев вклучен во тој период и видов што значи целиот процес. Не само кај living donor трансплантацијата, бидејќи таа доминираше, меѓутоа имавме и кадаверична во тој период, да. И функционираше една организација која се викаше Југотрансплант. Значи, тука учествуваа сите 6 републики од тогашна Југославија, меѓу кои бевме и ние. И ние бевме, да кажам, пионери во размената на органи. Кај нас беа извадени 5 бубрека и беа пратени во разноразни центри во тогашна Југославија. Претпоставам дека имавме добиено. Немавме добиено. Тоа е малцеманата што немавме добиено. А зашто тоа се случи? Немаше поклопување? Да, така е. Тоа се проценки кои се прават нефролозите обично ги прават тие проценки. Ние како крајни извршители, така да се наречам, себе си кога се пресадува, нели, кога се трансплантира хируршки бубрегот, не сме добиле. Али тоа траеше кратко тој период, затоа што 90-та година, знаете, што се случи, се распадна Југославија и замре процесот. Не на living donor трансплантација, али на кадаверичната замре. И ние после 14 после колку му доаѓа, после 24 години, од 90-та до 2014-та ја обновивме кадаверична трансплантација за прв пат. Имаше еден инцидент, тоа беше 2004 или 2005, мислам дека беше, кој ради
ајде да кажам, волја на фамилијата, на тогашната почината, да кажам, нивна роднина во фамилијата, се даде 2 бубрега и тоа беше само еден инцидент, не беше тоа нешто организирано. И тоа го сметам како нешто што инцидентно е дадено тогаш, да срека добро се успеа и тогаш. Меѓутоа од 2014 година направивме организиран облик на трансплантација, кадаверишта трансплантација во државата, со сите, да кажам, предуслови кои треба да се создадат од Министерството, од национален координатор, до сите ние кои учествуваме, од интернистите и ние, реков, како крајни извршители, направивме, до сега имаме 88, мислам, трансплантации направено вкупно, кои ќе се земат. Вкупно 80, значи многу се сепак повеќе од оние од жив донатор. 68, мислам дека се некаде од 2014 година навака. Пред тоа имаме, како што ви кажа, во таа бивша Југославија, 20 трансплантации од кадавер направено. Ќе проговориме детално кој може да биде донор, кога станува збор за жив донор, како изгледа и кадаверичната трансплантација, но би започнала од почеток, од бубрезите. Вела дека се многу важен филтер во нашиот организам, па може ли без бубрези да се живее? Не може, освен на диализа. Тоа е единствениот начин. Тоа е единствениот начин, да. И ви има еден интересен податок, вели дека низ дневно минува околу 180 литри течност, што е огромна количина. Што точно тие излачуваат? Што се случува со нив? Ајде да кажам поедноставно, деградациони продукти, тоа се отровите од метаболизмот ги излачуваат отровите преку урината. Да, тоа е најбитната функција на бубрезите, се филтрира тука крвта, едноставно како филтер. Филтер на крвта, проаѓа цела крв тука, тоа е пандан на тоа е и диализата, кроз апаратот проаѓа. Она што го прават бубрезите во човековиот организам, тоа го прави апаратот за диализа. Кај граѓаните кои се на хроничен програм за диализа. Значи, тоа е нивната основна улога, меѓутоа учествуваат и во хомеостазата, така наречено држување на равнотежата на вода, на ионите тие, да не ги замараме многу гледачите, на pH средината во крвта, киселоста или базноста на средината, и дури и лачат, не дури него многу важни хормони лачат. Како што еритропоетин, поетин и ренин. Еритропоетинот учествува во стимулација на хематопоезнето ткиво во телото, значи тие се органи кои ги создаваат крвните зрнца, црвените крвни зрнца. Така да многу важна улога. А ренинот учествува во регулација на притисокот во организмот. Многу важна функција има. И хормонална, тоа е хормоналната функција. Доколку почува да откажува нивната функција, се преполови, да речеме, ќе можат ли бубрезите понатаму оваа рамнотежа да ја одржуваат? Па може, има тие параметри, нели, тоа се повеќе параметри кои користат колегите од нефрологија, тоа е тесна соработка меѓу нас и нефролозите за било која болест, а камо и за процесот на трансплантација. Ние сме во секојдневна комуникација со нив, затоа што таму се проценуваат сите пациенти дали се во стабилна, ние ги викаме стабилна бубрежна функција, или веќе почеток на хронична бубрежна болест. Еве, така е најмодерниот термин, порано се викаше хронична ренална инсуфициенција, се хронична бубрежна болест. И сега тоа чекаме од нив проценка и тогаш кога ќе кажат они да, овој пациент треба да се прави, да иде на диализа и евентуално да се најде начин како да се трансплантира. Значи, два начина има за трансплантација. Тоа се од living donor, од жив дарител. Тоа во фамилијата кој има да му даде бубрек. Може мајка, татко, брат, сестра? Тоа е најдобро, значи од крвно сродство ние го викаме тоа, или мотивирани донори кои се во кругот на фамилијата. Сопружници? А нема, да, сопружници. Може да биде, ајде да кажам, свекрва, на сна, како му иде, ја многу не ги разбирам тие односи. Девер на сна, сме имале такви случаи. Девер на сна или обратно, поред кое мажите да даваат, жените повеќе даваат. Неколку пати сте го потенцирали понатаму, тој тренд е таков, да се искритикуваме сами. Променето од тогаш? Не, еден, мислам дека маж даде на сопругата. И толку? И толку. А многу повеќе има сопруги кои даруваат на... Дури имаме, таа жена, ја секаде ја кажувам, млада жена на 33 годишна возраст. На сопругот? На сопруга, да. Без размислување? Без размислување.
А мажите очигледно размислуваат и потоа се повлекуваат. Тој е најмладиот донор. Знаете што значи на 33 годишна возраст да се даде бубрек без предрасуди. Така да ние ја нарековме таа сопруга донор херој. Апсолутно. И тоа сега за сега единствена на толку млада возраст. А имате ли дилеми кога треба да се донира бубрек? Нема Што дилеми, значи се живее со еден бубрек? Да. Кога се работи за близок член на семејството не се размислува. Нема. Дури има едно правило кој бубрек треба да се земе, нели? Донорот е здрав човек, не тој пациент. И сега ние правиме проценка колку процентуално работат двата бубрека за да дојдат до 100% функцијата вкупна. Сега, никогаш не се 50-50 бубрезите, ако изгледаат здрави на сите испитувања. Меѓутоа некогаш ќе кажеме од 45 па до 55, другиот од 48 па другиот 52, некогаш работи 40, 60 и секогаш кога имаме малце поголема разлика, кога е минимална разликата у проценти, нема никаков проблем кој бубрек ќе го земете. Тука нема некоја посебна разлика. Зашто подобриот бубрек секогаш мора да остане кај донорот. Тоа е правило. Сега посебно кога родител дарува на своето дете, за жал, нели, кој е со хронична бубрежна болест, со разноразни причини, кога имаме ваква поголема разлика во процентуалната функција на бубрезите, јас им викам, мораме да го земеме малку послабиот бубрек, кој ќе функционира кај реципиентот, кај трансплантираниот пациент, меѓутоа не вика докторе земите го подобриот. Тоа е правило. Секогаш родителот сака. Што ја не го правам. Тоа не смее да се случи. Меѓутоа кога 1-2% разлика до 5% разлика, 6 нека биде највише, немам дилеми околу тоа кој е бубрек. Затоа што тој ќе остане во телото на донорот, тој се развива, ние го викаме викарна хипертрофија, значи се зголемува. Ја превзема функцијата од другиот бубрек и функционира како два и нема никаков проблем. Само треба еднаш годишно да се доаѓа на контрола. Значи нема никаков проблем. Со еден бубрек се живее, па впрочем и трансплантацијата е тоа, со еден бубрек му даваме квалитетот на животот. Да, квалитетот на животот е исти како со два. Како со два, исто. На што се внимава при трансплантирањето на бубрекот жив донор? Дали е важна крвната група? Да, важна е. Некои генски поклопувања? Така е. Тоа е најдоброто дарување. Нема подобро од тоа. Сега ќе ви кажам, да направиме паралела како тоа изгледа. Првата трансплантација во свет што е направена, 1954 година. Видите, ние не касниме многу, само 20 на години после првата трансплантација. Од Джозеф Мари, тој е хирург од Бостон, Питер Бригам Хоспитал во Бостон, многу досетливо ја направил првата, зашто претходните обиди биле неуспешни. Пред него имало обиди, ама биле неуспешни. Зошто? Затоа што не се знаела имунологијата, отфрлањето на организмот. Тоа не го знаеле добро тогашните актери на процесот на трансплантација. Тој многу добро се досетил да направи, таков бил случајот сега, направил трансплантација, жива трансплантација меѓу двајца браќа близнаци, идентична. Тука нема разлика. Едно јајчени близнаци, нема генетскиот материјал ист. И трансплантацијата, ако ја направите добро технички, а тој бил искусен хирург, одличен, ја направил идеално и така е првата успешна трансплантација, без да се даваат имуносупресивни лекови. И он тоа го знаел и затоа после тоа ја развил и имуносупресивната терапија која се дава. Терапија што се зима по трансплантацијата. Да, иако бил хирург, се заинтересирал. За да не го отфрли бубрегот. За да не го отфрли. Секој па мора да се. Сега имаме многу совршени лекови, ама тогаш биле навистина проблем. И тоа се измислиле кортикостероидите, имуран и така натаму, да не ги замараме гледачите со лековите. И така 60-тите години почнала да се развива трансплантацијата. Сега исто така се прави, веќе споменавте последниве години, и трансплантација од починат донор. Да, од 2014. Што има мозочна смрт. Така е. Каква е таа мозочна смрт? Мозочна смрт е смрт. Тоа е дефиниција за смрт. Значи, човекот е мртов. Он функционира, али во болнички услови, благодарение на апаратурата, нели, која му го одржава срцето. Значи срцето чука и понатаму? Чука. Па тоа е основа за да се прогласи некој пациент за кадавер. А мозокот е мртов. Тоа има комисија која го потврдува тоа, анестезиолог, неурохирург,
и евентуално рентгенолог ако е потребен на рентгенолошките испитувања да го тоа потврди, али анестезиологот и неврохирургот се главни во прогласување на мозочна смрт. И кога тоа ќе се прогласи, пациентот е мртов. Тогаш може да се пристапи кон земањето на органи. Важно ли во кој момент ќе се зема органот? Да, многу е битно. Срцето мора да биде очувано. Мора да биде очувано, да работи, за да ги перфундира, да ги храни органите, што ќе ги зимаме. Сега е во последно време, освен бубрези, да ги пофалам и колегите од кардиохирургија и од дигестивна хирургија, почнаа да работат и трансплантација, и колегите од ортопедија, да. Така е. Значи имаме сега веќе мултиорганска трансплантација кадаверична. Иначе до пред некоја година, до пред 2-3 години, зимавме само бубрези, што беше само штета. Имаме кадавер, а земаме само бубрези. Не ги користиме другите органи. Да. Сега веќе можеме и тоа да се пофалиме како држава дека работиме мултиорганска трансплантација кадаверична. Тука има една клаузула која мора да се испочитува кога ќе се прогласи веќе пациентот за починат. Ја кадавер ми е малце така драстичен збор, па викам сакам да кажам починат пациент. Мора да се праша фамилијата. Тоа е законска основа. Дали ќе ги дарува органите. Инаку имаме идеален закон, усогласен со законите на Европска Унија, да сите ние сме, после нашата смрт, потенцијални дарители на органи. Не треба да се изјаснуваме воопшто. Многу е добро тоа формулирано. Освен ако некој за време на својот живот не се изјасни дека после мојата смрт не сакам да ги дадам органите. Тоа е веќе, тука нема што. А фамилијата го има последниот збор, дали ќе дозволи да се земат органите. Што во последно време се случува доста често. Не секогаш, ама има и фамилии кои одбиваат да се земат органите, а во високо развиените земји, ќе земам, не мора да идеме понатака, Хрватска ќе ја земам, секогаш е таа лидер. Таа во кадаверична трансплантација, меѓу прва или втора е секогаш на светот. Се рачуна на 1.000.000 жители, значи бројот на трансплантации кадаверични на 1.000.000 жители. Дури кога зборевме кога бев таму една недела на обука и на така на посета на нивниот центар Ребро, националниот координатор рече дека дури и не мора лично да разговараат веќе со фамилиите, дури и по телефон. До таму е развиена свеста. Кај нас не е така, ќе мора да се разговара, да се работи на тоа. Треба перманентна кампања и од државата. Многу е битна организацијата на државата во оваа кадаверична трансплантација. Значи, од таму се потекнува. Од националниот координатор, Министерството за здравство, националниот координатор, болничките координатори низ државата, кај што има единици за интензивно лекување, така наречени шок соби, да ги детектираат пациентите со мозочна смрт и да после ние пристапиме со земање на органи и трансплантација. Као зборам хирурзите ние, што се бавиме со тоа. Тоа е многу битно за една држава и ако сакаме некогаш да влеземе во Евротрансплант, а веќе сме тука некаде, можеби во предворието, е битно да се влезе во таа организација, што тоа е огромен, да кажам, огромна популација на луѓе. 14 на држави, не се сите европски држави членки на Евротрансплант, некои функционираат и сами, како што се Франција, Шпанија, Англија, тие сами функционираат. Али овде најголема држава од Евротрансплант е Германија и околу неа се 14 на држави. Значи тука има многу голема можност за размена на органи. И автоматски листата на чекање, бидејќи мора да има листа на чекање, оние што не можат да имаат жив дарител на орган, за бубрезите зборам, за срце не може да има жив дарител. Многу брзо ги добиваат. Во Хрватска, во тој центар кај што ви кажав, јас се фрапирав на нефрологија, видов неколку пациенти на диализа. И го прашувам директорот на клиниката на нефрологија, добро викам, само толку ли имате? Па толку вика, другите се трансплантирани. Сите трансплантирани. А како изгледа кај нас листата на чекање? Па има повеќе, да, повеќе тоа на нефрологија е листата. Бидејќи нема размена на органи, колку што разбрав, се чека само тука кадавер. Па нема само кај нас. Ваква кадаверична трансплантација има само кај нас. Тоа е многу тешка. Многу е тешка, посебно за нас. Кога има кадавер, ние треба двата бубрега да ги земеме и истовремено двата бубрега еден по друг или истовремено, зависи како ќе процениме дека треба, да трансплантираме. Тоа се сати во операциона сала.
Нема кај да ги пратиме ние бубрезите. Мораме ние да го направиме тоа. И да одбереме, тоа го прават национални координатори нефролозите, да одберат кои се најсродни реципиенти за да ги примат органите. Значи од таа листа се бираат. Не значи тој што е прв на ранглиста дека ќе го добие бубрегот. Туку тој што ќе тој што ќе биде најсоодветен, така е. Сега се случува ли, бидејќи листата на чекање долга се уште да бараат решение пациентите надвор од државата? Бидејќи има и црн пазар, нели? Има црн пазар, ама кај нас тоа е строго забрането. Затоа одат надвор? Одат надвор, ама тоа на своја рака одат. На своја рака одат, тоа не е покриено. Со пациенти кои што имале такви искуства? Сега ќе ви кажам, 95-6 година имаше еден таков тренд на такво одење на црно, да кажам. Тоа државата не го дозволува, нема подпис од државата за да се наплати трошокот таму. Одеа во Индија, најчесто и во Пакистан за трансплантација. И можете замислите какви услови има таму во Индија, што се вели во некои запуштени објекти, престојуваат таму неколку дена, а вични хирурзи изведуваат трансплантација и со многу компликации се враќаат таму. Се сеќавам на еден пример кој мораше авионот, што беше нели од Индија за не знам до која дестинација, да се симне во Москва принудно, зашто имаше страшно крварење на тој трансплантиран пациент, па таму го примија у болница во Москва и од Москва стабилизиран и го пратија кај нас, да го примиме на клиника, за да понатаму го третираме. Значи, со многу компликации се јавува таму, многу компликации. И за среќа се стопира тоа некако и никој не оди веќе. Сега, последниве десетина години се појави Турција како една од дестинациите каде што се врши трансплантација и во приватни болници. Трансплантација во приватни болници не смее да се одвива. Не зборам за Турција, они си надвор од Европска унија. Во Европска унија и во Соединетите Американски држави трансплантација не забранета. Зошто тоа така? Можете да мислите зашто. Затоа што не смее да се дозволи никакво сомнение за евентуална можност за трговија со органи. Така. Да. Затоа што овде мора да биде се контролирано. Се знае кој може да биде дарител на орган. Од најблиска фамилија и фамилиарно поврзани. Кадаверичната трансплантација носи исто ризик. Не знаете вие кој ќе го добие бубрегот на листата. Може би нема да го добие оној што е најсоодветен. Така. Сега ја не викам дека прави некој тоа, него зборам овде е забрането. И тоа така треба да биде. И така треба да остане. Апсолутно, во Европа нема нигде тоа. Професоре, кога зборуваме за функцијата на присадениот бубрег, дали е подеднаква функцијата на бубрегот кој што е пресаден од жив донор и од кадавер? Добро ви е прашањето. За малку не е подеднаква, за едно 5%, подобре од жив дарител. Затоа што бубрегот го добивате во една добра кондиција и замислете од најблиските роднини. Не дека од кадавер е многу полош, али тука е негде проценката, негде 5 до 10% максимум, по тие светски статистики. Подолго преживување има кај living donor трансплантацијата, али ви реков, процентот е минимален, 5 до 10%, тоа се рачуна као несигнификантна, ние го викаме таа разлика во преживувањето. Така да кадаверична трансплантацијата секаде се форсира. Само кај нас е се уште living donor трансплантацијата на многу повисок бројност него кадаверичната трансплантација. Еве ние успеавме да ви кажам пред и тоа во ковид пандемија, тоа ја секаде го кажувам и на моите излагања и на конгреси, успеавме како држава да направиме во една година и во ковид пандемија, кога беше навистина ризично да се работи. Поголем број на кадаверични трансплантации од living donor трансплантации. Вкупно беа 28, тоа беше 2021 година. Уште екот на и тоа голем ек на пандемијата, 16 кадаверични трансплантации во однос на 12 living donor трансплантации. И тоа е првата година каде што имало ваков пресврт. Да, пресврт. И што посебно ме радува, меѓутоа еве сега пак овие последниве 2 години повторно доминира живата трансплантација. Живата трансплантација. А откако ќе се пресади бубрегот, колку време тој може да функционира во човековото тело? Може многу, ако има добри услови, ако направиме добра хируршка интервенција. Тоа е основниот предуслов.
Потоа важни се имуносупресивните лекови, нели? Тоа е комбинацијата на доктори што учествуваат, интернистите, ние, трансфузиолозите и така натаму. Анестезиолозите нормално тоа се дел од нашиот хируршки тим. Ако имаме добра координација и ако има добра терапија од колегите од интерна, што ги дава од нефрологија, што ги даваат имуносупресивните лекови, има долго проживување. После ти идат на контроли. Што значи доживотно? Долго над 20 години. Над 20 години, да. Негде 5 годишно преживување секаде се рачуна за успешна трансплантација. 5 годишно. И така имаме многу. А имаме веќе примери над 20 години. Одлично. Над 10 има многу, а веќе има над 20. Над 20. Да. И сега споминавте дека мора да се направи добро оперативниот зафат. Најважно е тоа. Сложен е тој. Сложен е, нема нешто потешко од Се тоа. вади ли бубрегот што откажал па се заменува со донираниот? Како изгледа операцијата? На која страна се става донираниот бубрег? На лева, на десна страна? Бубрегот се зема од кога збориме и од ливинг и од кадавер, тие се на своето анатомско место, нели? Не се става на анатомското место, него се става во малата карлица доле, се поврзува со карличните крвни садови што одат за ногата. Значи од главните артерии и вени во организмот, аорта и големата празна вена, таа се грана после за двете нозе, што идат и за крличните органи. Тука се трансплантира. Тука се поврзува овој бубрегот со крвотокот и на тој начин очекуваме да профункционира и добро е што имаме успех и функционираат. Имаме ние голем успех, да ви кажам. 2012 година имаме 100% преживување, едногодишно зборам. Одлично. 2013 95% преживување на 35 living donor трансплантации годишно. Тој успех не остана незапажен, не приметен од Светската асоциација, што ги регистрира земјите кои работат трансплантација. Бевме на 5-то место во Европа по број на трансплантации, а на 9-то во свет. Одлично. Убаво што можеме да се пофалиме, импозантни бројки. Импозантни бројки што тешко дека можеме да ги достигнеме понатака. Се потрудиме, ама ајке оставам на следните генерации. Веќе сум јас во години. Не сте во толку во години, има уште пред вас. Затоа, сакам и тоа да го потенцирам. Се случи нешто за време на летните одмори, када вериш на трансплантација, јас бе веќе отиден на годишен одмор и тоа на подалечна дестинација и не можев да се вратам назад. Да бев поблиску тука, ќе се вратив. И бевме нонстоп со колегите во контакт и направива и трансплантации без мене. Значи дека тимот е формиран, создаден. И еве ги се случи тоа. Не сакајки ме ги тоа се случи. Еден добар тест. Така. Еден добар тест дека имаме тим. Не е само Сашо Докчев, него е тим. Секогаш е потребно тим и да имате наследници во она што мора да се обучат и младите колеги. Нема успех без тоа. Да, нема. И за воиднина ќе треба оваа програма да продолжи. Споменавте како се изведува зафатот, дека се можни компликации. Дјаволски тешка работа, така ја викам. Како ќе се трансплантира бубрегот? Дали тој веднаш почува да функционира или треба да се причека? Како изгледа? Најдобро е веднаш да пуште на сама оперативна маса. Можете тогаш да процените дали функционира? Како не, одма проценуваме. А понекогаш се чека ден-два? Се чека, да. Се чека. Некој за среќа е ретко. За среќа е ретко, најчесто промокрува бубрегот после неколку минути, од 3 до 5 минути. После поврзување на крвните садови и пуштање. Веднаш урина почува да се создава. Веднаш почнува урина. Пред да го споиме уретерот со мочниот мевр, нели? Тоа е третата анастомоза. 2 анастомози се прават. Поврзувања. 2 поврзувања за вените и за артериите и третата е за уретерот, значи каналот за мокрење за мочниот мевр. Ние пред да го споиме веќе имаме добиено мокраче, што значи дека имаме одлична шанса за одлично функционирање на трансплантираниот бубрег. Тоа ние и гледаме бојата на бубрегот веќе со голо око можеме да процениме. Не ни треба ни доплер ни ништо посебно. Некогаш употребуваме нормално кога ќе видиме дека нешто не е доплер на крвните садови за да ни каже каков е доплерот, дали имаме подобрување во крвоснабдувањето на бубрегот и така. Пациентите живеат со имуносупресивна терапија? Да, доживотно. Доживотно тоа? Доживотно. У почетокот, посебно првите неколку месеци, таа е поагресивна. И затоа им советуваме
да кога ќе ги пуштиме од болница да не примаат никого дома, значи да се пазат од инфекции. Затоа што е имуносупресивната терапија? Му ја намалувате на пациентот одбранбената моќ за да не го отфрли органот. Сега тоа носи ризик од настинки, од бактериски инфекции. И најмала настинка може да биде за жал некојаш и проблем. Сега добро, во денешно време немаме таков случај, меѓутоа не дај Боже и тоа може да се случи. И затоа тие првите неколку, ја им викам секојаш 3 месеци, да седите дома, никој да не примате. Значи, освен фамилијата, никој друг. И како поминува времето, таа имуносупресивна терапија, нормално тоа го прават колегите од нефрологија, они ги дозираат лековите, и таа се намалува, се титрира и нешто се намалува, нешто се згорува, најчесто со 3 лека, па они ги дозираат по грамажа, по милиграми, нели, тераписките дози, и како поминува времето, више после над 5 годишна возраст, веќе минимално примаат имуносупресивна терапија. Али мора да ја примаат. Да, мора да се примаат. Сега што доколку организмот го отфрли бубрегот или пак еве помина животниот век на бубрегот, помина 20 на години, нова трансплантација. Веќе имаме такви. Веќе имаме и втора трансплантација, кај повеќето пациенти, кои не знам, можеби десетина, можеби и повеќе, треба да видам статистички. Кога правиме втора трансплантација. Така да и тоа го имаме. А во Хрватска сретнав и трета трансплантација. Кај еден пациент. Така да тоа е процес. Еднаш кога ќе се, затоа реков, многу е битно да се востанови таа кадаверична трансплантација. Имате процес. И сакате, неките ќе добиете орган. Кадавер ќе има во нашата држава, не мора кај нас да останат органите, ќе се пратат некаде кај што е најсоодветно. Тоа е таа размена на органи. И затоа е многу пофреквентно. Така. Имате органи, пул на органи, значи имате. Што значи за пациентот кога ќе почне да живее со трансплантиран бубрек? Дали му се враќа целосно квалитетот на животот, со оглед на тоа дека сепак ќе зема имуносупресивна терапија? Колку често ќе треба да оди на контроли? Да, има, реков, по почетокот се почести контролите на неколку дена, првите месеци на нефрологија, на 3, 4, 5, 6 дена, зависи колку ќе процени нефрологот, а потоа се поретки и поретки. И се враќаат луѓето и на работа, имаат нормален живот. Сега не треба да се претерува во некојаш најменije. Со храната? Со храна, со пиење, со треба и понатаму да внимаваат на месна сол, на калиум. Мора да се внимава, да. А споменавте алкохол. Па да, не сме да се претерува. Не е забрането, ама не сме да се биде нормален режим. Не е забрането ништо. Ние правиме операција за да биде вратен тој во нормалниот живот. Али да не се претерува. Тоа е секогаш да има еден режим на исхрана. Тоа е најважно. Професоре, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта, што на ваков убав сликовит и едноставен начин и појаснивте еден навистина сложен процес. Се надевам и дека ќе се крене свесноста за донирањето органи, бидејќи тоа спасува животи. Па еве, ако можам така да кажам, во нашава држава и нешто убаво, гледајќи ги случувања морничави, не сакам да коментирам. Страшно. Нешто и убаво се случува. И еве, ако може Македонија да се пофали со некоја дејност од област на медицината, тоа е токму трансплантацијата на бубрези. Имаме долга традиција и бројност. А посебно овој последен период од 2012 навака година, кога направивме еднакво број на трансплантација колку претходно за тие сите години. Што е навистина за поздравување. Се надевам дека и во иднина уште поголем ќе биде бројот. Професоре, ви посакувам многу успех и да продолжите вака успешно. Само да сме живи и здрави. Апсолутно, да сме живи и здрави. Благодарам. Почитувани, ова беше се во денешната Телма амбуланта. Гледајте нередовно во редовниот термин 12 часот и 50 минути, каде заедно учиме за нашето здравје.